Чистата и здрава животна средина е цел и на учениците и на наставниците од Основното училиште „Свети Климент Охридски“ од Битола. Тие заедно во текот на целата учебна година организираат бројни настани и активности преку кои се потенцира особената важност на зачувувањето на животната средина и нејзиното континуирано негување. Денеска е настанот за одбележување на месецот на екологијата, кој го започнуваме со приредба, а исто така тековно беше спроведен литературен и ликовен конкурс. Дел од тие ликовни изработки се распоредени точно на местото каде што се одржува сега настанот и комисиски ќе се одберат неколку од нив што се најдобри и се пуштаат на државен конкурс. Додека пак литературниот конкурс беше на ниво на училиште, со што најдобрите творби ќе добијат пригодна награда. И исто така, во склоп на самиот настан, има и приредба со цел поттикнување на еколошката свест кај учениците и доаѓање до израз на нивниот талент и нивните знаења. Литературните творби на учениците се одличен креативен начин тие да се насочат да размислуваат како тие би ја зачувале животната средина и да се подигне свеста кај младите на повисоко ниво, кога станува збор за екологија. Освен тоа, екологијата и во наставата во основното образование е покриена со повеќе наставни содржини.